10 март е 69-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 296 дена. 241-та година пред нашата ера, Римјаните ја поразуваат картагинската флота, ставајќи крај на Првата пунска војна. 1872 година е роден Христо Матов, професор, револуционер и еден од идеолозите на Македонската револуционерна организација. Автор е на повеќе книги со теоретска, револуционерна, филолошка и литературна содржина. Успешно се занимавал со литературна и со научна дејност. Автор е на серија впечатливи политички есеи, во кои се разоткрива како непореклив национален мислител. 1878 година е роден Леонид Јанков, македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, раководител и војвода на Македонската револуционерна организација, учесник во Илинденското востание. 1940 година е роден Карлос Реј Норис, или познат како Чак Норис, американски боречки глумец, боречка ѕвезда и телевизиски и филмски глумец, кој е познат по боречките улоги како Кордел Вокер во Вокер и Тексашкиот ренџер. 1953 година во Скопје излезе првиот број на весникот Просветен работник, како орган на Здружението на просветните работници на Народна Република Македонија. Од 11 ноември 1992 година излегува како гласило на Министерството за образование и физичка култура. 1965 година почина Стале Попов, македонски раскажувач и романописец. Вистинска литературна афирмација доживеал со својот прв роман Крпен живот во 1953 година. Веднаш потоа напишал цела серија свои дела и станал еден од најплодните романописци и раскажувачи на нашата македонска литература. Следната година го издал вториот дел од Крпен живот, како и Опасна печалба.